Во текот на предпладнево, времето во државава е умерено облачно со сончеви периоди, а дува и слаб до умерен ветер, претежно од северен и од северозападен правец. Врнежи не се регистрирани никаде низ државава. До крајот на денов ќе се задржи сончево време со умерена локална облачност, па ќе продолжи да дува и слаб до умерен ветер од северен и од северозападен правец, додека температурите ќе се искачуваат во интервалот од 24 до 32 степени. Како што веќе најавивме, информиравме, во текот на следните неколку денови нашата територија ќе потпадне под влијание на умерен топлотен бран, кој продира од јужните географски широчини, поточно од Северна Африка. Времето ќе биде сончево со мала до умерена локална облачност, а услови за сосема краткотраен и локален дожд проследен со ретки грмежи, и тоа во попладневните часови, барем за сега е можен само на планинските места. Истиот бран ќе услови температури на воздухот кои ќе се искачуваат во интервалот од 28 до 36 степени, што не е ништо екстремно гледано по температурите. Но екстремно висок повторно ќе биде УВ индексот, кој ќе има коефициент од 10 до 11. И во Прилепскиот регион, во текот на следните неколку денови, времето ќе биде сончево и многу топло, со мала до умерена локална облачност, а врнежи не се очекуваат.